Начелото, принцип на безбедност и здравје при работа и на правата на работниците во однос на ова начело е подигнато на степен на уставна категорија. Член 32 од Уставот на Република Македонија зборува покрај другото дека работникот има право на заштита при работа согласно пропишаните мерки и нормативи за заштита при работа. Тоа значи секој има право на работа, слободен избор на вработување, заштита при работењето и материјално обезбедување за време на привремена невработеност. Значи, началото на безбедност и здраве при работа е уставна категорија. Понатаму, кога зборуваме за правната рамка на оваа начин, мораме прво да се повикаме на Законот за работните односи. Законот за работните односи, колку што приметувам во десетина и повеќе членови, го употребува, применува оваа начин. И тоа значи не само обврска на работодавач, кој што треба да обезбеди услови за безбедност и здравје при работа, неголи и на работникот да не ги загрозува другите работници во нивната безбедност и здравје при работа. Законот за безбедност и здравје при работа е донесен 2007 година. Меѓутоа, вие прашувавте дали е унифициран, хармонизиран, дали е добар, дали недостасува нешто во поглед на европската легислатива и така натаму. Јас би рекол, бидејќи голем број на измени и дополнувања претрпе овој закон, што значи Министерството за труд и социјална политика се труди да го хармонизира и унифицира со актите на Европска унија, како наш и наша визија и на перспектива. Па да се надеваме дека, мислам дека е добар. Од 2007 до сега, значи тоа му доаѓа 70-тина, колку ќе му доаѓа години, законот е многу пати изменет и дополнен. Има интервенција и на Уставен суд. Е сега, мислам дека пред да се осврнеме на Законот за безбедност и здравје при работа, пожелно е да се осврнеме на Законот за работните односи. Законот за работните односи, како што спомнав, да многу места, повеќе од 10 пати го потребува и го потенцира оваа начин. Работникот е должен да ги почитува и спроведува пропуците за заштита при работа. Значи работникот да ги заштити својот живот и здраве, како и здравето и животот на другите лица. Право и обврска на секој работник да се грижи за собствената безбедност и безбедност на другите кои работат со него. И така натаму. Е сега. Работникот мора веднаш да го извести својот работодавач преку непосредно предпоставениот раководител во писмена и усмена форма за опасност и безбедност и здравје при работа и друг инцидент согласно пропишите да не ги цитирам членовите, значи многу се. Јас би се осврнал на крајот. Колку се ригорозни санкциите во поглед на непочитување на прописите за безбедност и здравје при работа. Тоа е надлежност на инспекцијата на труд, меѓутоа, колку се почитувате, друго прашање. Дозволете.
Ако работодавачот не го запознае работникот со мерките за безбедност и здравје при работа и не го обучи за нивната примена, согласно за прописите за безбедност и здравје при работа, ќе се казни со 3000 евра. Видете, која правив јас компаративно согледување, Хрватска-Србија, таму се уште повисоки казни. Не обезбеди услови за безбедност на животот и здравјето на работниците во согласно прописите без број 42, 7000 евра. Замислете, една мала фирма, која се основа со 5000 евра, во смисол, 5000 евра во ствари. Имам лаптоп, имам маса, стол, не мора ни пари. И ќе го казниш 7000 евра, ако не обезбеди услови за безбедност на животот и здравјето на работниците во согласно со Законот за работните односи и Законот за безбедност и здравје при работа. Ама тоа не е за 7000 евра, тоа е за фирмата. А одговорното лице? Одговорното лице ќе се казни 3000 евра. 10. Колку е законот ригорозен? Колку се применува во практиката? Ти имаме можност во некоја истражување преку судовите да видиме колку има покренато прекршуш и кривиш пријави и колку пресуди има донесено основен суд Делчево, Кочани, Пштиј, Скопје од тој аспект во поглед на безбедност и здравје при работа. Значи, јас неслучајно го најдов и го потртав ова, 7000 евро, а на сметка можда немате ни две. И се колку функционира инспекцијата на трудот? Не ме фаќајте за збор, бидејќи едно време се зборуваше дека нема доволно инспектори. Па од 70 ги качија на 90, сад гледам 110. Значи имам инспектори да трудова инспекција, кои што се специализирани за безбедност и здравје при работа. И се едуциран. Како тоа функционира на терен, многу интересно. Еве зошто. Инспекторот од Кочан врши инспекција во Прилеп. Поради тоа, ние сме мала земја, се познаваме секој со секој, имаме ургенции, предходно најавување дека ќе дојде инспекција и така натаму. А инспекторот од Кочани иде во Прилеп. И тоа ми многу ми се допаѓа тоа. За да нема предходни договарања. Во смисол на заобиколување на правото и правичност. Во поглед, значи, добро е, имаме, да не се враќам назад, имаме одговорност и на работникот. Работникот може да биде избркан од работа. Ако го загрозу безбедност и здравјето при работа на другите работници, или не пријави, пример, он е болен од некоја заразна болест. И таа болест може да се пренесе на другите работници. А он го тоа премолчу при вработување и ни за други случаи. Сега, ова е многу интересна материја, а ако одиме во детал, ние имаме лекс генералис, закон за работните односи, лекс специалис, закон за безбедност и здравје при работа, имаме многу правилници. Зависи од дејност. Имаме рударство, хемиски индустрија, текстилна индустрија. Во Министерството за труд и социјална политика има правилници за секоја област.